kažem, nije, dodavme da tepame, dodavme da tepame, dodavme da tepame, mislim, dobro. Gospodine Vasovski, kako je, komentirate krivična ta prijava protiv vas na jedan poznat lokal koga Barcelona pobedi protiv Real Madrid? Pa dobro, to biše samo četvrtfinale kup ili polufinale kup, mislim, tako da uopšte našite ambicije ne se za u kupot na kralu, zato što sepak Real je kratski kup i njemu pripadja kupot, dodeka nije se... Imamo 15 boda prednost u prvenstvu i našata cele prvenstvo, to je Ligata na šampionu. A vije imate igranu u Barcelona? Не, меѓутоа така клубот го сакам, не дека сега игра најдобар фудбал, нека од порано сум симпатизер на Барселона и кога бил послаб од Реал и така. И со тоа едноставно јас и да е второ лигаш ќе навијам за Барселона. Мочко мали од мочко, мали од мочко, го сакам најмногу. Од 20 суди и прволигашки ова е последен. И на бараш меч ова е делегиран. Сега ти само ти праја на меч. Не. Ова е ретардиран, ако не е ретардиран, ја овде. Ова е полицајец ретардиран. Ова ќе откажем брежи пред сите. Ова е ретардиран. Се надам дека на вечерашниот надпревар ќе дојдеме до некој или ќе добиеме некој нов играч. И најважно е секоја година тие млади да седнат пред телевизор, ако не се во можност да дојдат таму на местото на настанот и да гледат и да навиваат за своите идоли, гледајки не. Сите утакмици до сега со Металург биле слични, многу борба, малку ракомет, до последен здив игра борба, тоа е тоа, мислам дека ќе бидат исти како и првенствените и надпреварите за купот.